Добар ден, криптоентузијасти. Денеска ќе имаме посебно видео, фактички ќе биде дел од нашето портфолио апдейт, каде што ќе разговараме за оние 4 коини кои што ги акумулираме во текот на овој bear market, затоа што добивме многу прашања од типот зошто конкретно овие 4 и затоа сакаме да одговориме, значи да покажеме на луѓето која е идејата позади нашата сигурност во овие проекти, со цел да можеме да покажеме зошто ги акумулираме во текот на овој bear market пред формирање на BTC дното, со тоа што значи поентата е да се направи портфолио од силни коини, значи првенствено тоа е најбитно за работа, кои што имаат јак маркет кап и кои што има многу добар потенцијал за наредниот bull маркет, кои што потоа ќе бидат диверифицирани во останатите коини кои што ќе ги додадеме во нашето портфолио, односно дел од она што го имаме во портфолиото, да речеме од Ethereum, ќе биде префрлено, не знам, во VET, во IOTA, во нешто друго. Значи поентата е овие 4 да бидат основата, затоа што имаат силна основа преку маркет кап, како и стабилност на цената во моментов, затоа што колку е помал маркет капот на одреден коин, толку е по веројатно дека истиот ќе колабира под притисок, доколку имаме, да речеме, уште поголем пат, нели, што може да се случи, никогаш не можеме да видиме 100% сигурни. Затоа, значи, како што рековме, ќе направиме апдейт на нашето портфолио, кое што веќе некој време не е апдейтирано, затоа што немавме направено купување. Значи, првенствено ќе почнеме од таму, па потоа ќе продолжиме во првото видео за Ripple и ќе објасниме затоа што имаме некои битни работи кои што треба да ги разговараме моментално во однос на Ripple како проект. Првенствено ќе почнеме околу самото портфолио. Значи, како што рековме, сега моментално овде кога гледате има многу повеќе категории од последното видео каде што имавме апдейт на нашето портфолио, каде што сега ги додадовме сите категории за кои што разговараме, значи оние 16 категории на коини, каде што постепено како додаваме, така на пример ќе ги променуваме процентите во оваа колона овде, со тоа што ќе биде запишано, да речеме, доколку е 50%, ќе биде распределено во однос на тоа кои ни ги имаме, каде што може истото да го видите и на овој приказ овде, во овој pie chart, така наречен, или тоа би бил чарт пита фактички, каде што може да се види точно кој коин во колку проценти го имаме, како што може да видите малку е променет од последниот пат, со тоа што Ripple количината е малку поголема, ќе објасниме зошто е тоа така, значи ние не сме направиле купување со нашето stablecoin портфолио, кое што се уште представува 50% и кое што се уште го чуваме, значи гледате само 50% од нашето stablecoin портфолио е внесено во крипто, значи точно имаме на кои датуми тоа се случило и поради кои причини може да ги погледнете нашите видеа во плейлистата работа на тимот, каде што значи имаме портфолио апдейт. Сега, значи, прво да напоменеме дека ние во дел од нашето портфолио имаме се уште коини кои што не беа продадени во bull market од 2021 година, затоа што, да речем, малку го промашивме, мислевме дека ќе оди негде до 100.000 прилика биткоин, за жал тоа не се случи, затоа и не успеавме да го смениме целото портфолио во стейблкоини, но чисто ради статистички причини, оно што моментално ви го покажуваме, значи, од моментот на почеток на bear маркетот, ние фактички оние стейблкоини кои што ги имавме трнато на страна 100%, само 50 од нив се внесени во регуларното портфолио кое што моментално го апдейтираме за вас и нели постојано правиме апдейт колку и каде и зошто внесуваме со цел да можеме да бидеме транспарентни пред вас и да видите дека ние уствари и го правиме тоа што го зборуваме. Сега, ако се сеќавате или ако сте гледале претходното видео, имавме помала количина на Ripple, негде околу 11-12%, сега точно јас не се сеќавам, но на страна од нашето stablecoin портфолио, кое што се уште значи не 50%, се уште не сме купиле овие последни две купувања, можеби ќе биде и поинаку, ќе видиме во однос на тоа како ќе падне пазарот пред ноември, она што го очекуваме, веќе напоменавме зошто, нели поради midterm elections во Америка. Значи идејата е дека останатите 50% ќе ги алоцираме во тој период. Но во меѓувреме, оној постојан приход кој што ние го имаме на Малта, нормално постепено внесуваме во криптовалутите во помали количини, затоа и не го апдейтираме тоа постојано на каналот, затоа што не можеме да инвестираме секогаш кога ќе ставиме, не знам, 300-400 евра во маркетот. Поради оваа причина, зашто го правиме само кога ставаме голема сума, како што е на пример овие два пати кога внесовме по 25% од нашето постоечко стейблкоин портфолио. Така да се повеќе и повеќе го усовршуваме овој дел со портфолиото, гледате, се обидуваме да го направиме попредставително, понатаму ќе најдеме можеби и друг начин како ова да биде појасно за вас, но за почеток сега
битно е да разбереме, значи затоа што е многу поедноставно кога имаме само 4 валути, многу е лесно да се направи, нели, приказ на самото портфолио. Сега, значи во последниве да речем 2 месеци, па така ќе му дојде прилика, затоа што нели последното купување го направивме негде на почетокот на август, моментално сме октомври. Значи во последните 2 месеци постепено внесуваме се повеќе во Ripple. Значи исклучиво Ripple, се уште не сме алоцирале во другите, со цел, нели, чекаме да видиме кој ќе биде апсолутно до дно, но Ripple има посебни причини поради кои што постепено внесуваме само во него. Знам дека некои од нашите гледачи, значи, нели, се против Ripple, тоа го разбирам, ќе поразговараме подоцна за тоа, но искрено нас моментално не интересира Ripple исклучиво како бизнис можност, со цел да можеме да, нели, профитираме од она што моментално се случува со Ripple и целата ситуација околу, нели, судењето, околу неговата поврзаност со ISO 20022, но за тоа повеќе ќе разговараме за неколку минути. Значи, сакам само да објаснам зошто моментално имаме 18%, а имавме негде околу 10%. Значи, ние постепено фактички внесуваме стотици евра, да речем, во Ripple во последниве 2 месеци, со цел да, нели, постепено го дигнеме нашата изложеност на Ripple. Имавме и некои мали коини кои што, нели, се небитни, сме ги добиле, да речем, гратис од некои проекти и слично. Значи, опрлика се гледавме да алоцираме во Ripple во последните 2 месеци. Сега ќе ви објаснам точно и причината зошто е тоа така. Значи, пази, пред да продолжам со видеото, јас сакам уште нешто да напоменам дека ова што го правиме ние моментално е наша одлука како тим. Ова не е совет за вас да купите или продадете нешто. Значи, вие мора тоа да го направите сами, да се фокусирате, да направите своје истражување, користете го нашето видео како појдена точка, но вие треба сами да одлучите што ќе правите со вашето портфолио и со вашите пари. Значи, ние не можеме да бидеме одговорни за тоа што сте купиле, ние ви кажуваме што очекуваме на пазарот и зошто купуваме, а на вас останува да одлучите дали би сакале да го превземете тој ризик, да, нели, работите како нас или да правите некои други чекори. Значи, идејата на каналот е да биде едукативен, не да биде станица каде што ние ќе ви даваме сигнали и вие ќе ги следите. Затоа, значи, коментари од типот "а ти рече", значи, нели, нема потреба, затоа што, како што кажав и сам, се што правиме на овој канал е со цел да ве едуцираме, ризикот кој што вие го превземате останува на вас. Значи, ние ги ставаме парите каде што зборуваме, односно ако сме рекле дека го поддржуваме овој проект, навистина го правиме тоа, значи навистина го купуваме затоа што веруваме во неговата иднина. А дали исто ќе го направите и вие, останува комплетно на вас. Значи, ово мислам дека тоа сега треба да биде кристално чисто за сите што го следат нашиот канал. Значи, исклучиво едукативен карактер, ние не сме финансиски да речем консултанти. Тоа, значи, генерално, уште еднаш, не сме ставиле од нашето stablecoin портфолио, кое што е, нели, на страна, чекаме за евентуален пат пред midterm elections, но постепено ставаме од нашиот постојан приход во Ripple. Значи, сите оние кои што се во тимот, нормално, тоа е на некој начин одлука на самиот тим, да финансираме во Ripple поради случувањата кои што ќе настанат во блиска иднина. Сега, значи, пред да продолжиме со анализирање на чартот, јас би сакал да поминам преку генералните вести зошто е тоа така, затоа што во оваа ситуација фундаменталната анализа е многу побитна во овој случај од техничката анализа, затоа што се наоѓаме во длабок bear market, така да не можеме да очекуваме преголеми, не знам, скокови, значи тоа на сите не е јасно. Посебно Ethereum тоа многу добро не го објасни, затоа што таков тип на технички напредок на одреден проект е многу ретко да се случи, па посебно не во среде bear market, и затоа ќе напоменам уште еднаш, Ethereum очекувавме многу повеќе, не се случи, но тоа не го менува фактот дека ние Ethereum го купивме во многу добра ситуација, значи го купивме кај што цената е, да речем, примамлива во однос на неговиот претходен all-time high, така да нас воопшто тоа не ни менува ништо, значи ние сме во сосема солидна позиција на Ethereum за следниот булран во 2024 година. Но повеќе за Ethereum во видеото за Ethereum. Сега, ќе разговараме првенствено, значи сакале ви или не, Swift е огромен дел од иднината на Ripple. Значи, ние уште на почетокот на самиот канал неколку пати кажуваме дека Ripple ќе биде дел од Swift, ако не и ќе завземе голем дел од самите големината на трансакциите кои што постојат во Swift. Значи, не заборавајте дека се проценува годишната значи, сакам само да ви покажам, значи според 4 март 2022 година, ова е нов податок, значи на годишно ниво
преку SWIFT, значи пораките на SWIFT. Не, значи да не се сватиме погрешно, SWIFT не ги транспортира парите, SWIFT само организира системот на пораки помеѓу финансиските институции, тоа се 11 финансиски институции, кои што содржат 140 трилиони долари на годишно ниво. Значи, еве само да ви покажам како тоа изгледа. Че ова е официјална на SWIFT статистика, каде што на месечно ниво, значи ова е на месечно ниво. На месечно ниво, гледайте, во еден месец имаме околу 34 па до 42 милиони пораки. Че ова се милиони пораки за трансакции. И тоа за сите овие. Значи имаме за плаќања, за securities и за treasuries. Значи во оваа ситуација на месечно ниво, че и тоа гледайте колку расте, значи во 2022 година сме стасале до 46 милиони пораки во месец, кои што кога би ги ставиле на годишно ниво изгледаат околу 140 трилиони долари трансакции помеѓу овие 11 финансиски институции кои што се дел од SWIFT. Зошто е ова битно? Значи SWIFT представува системот на пораки со цел сигурно да се прават трансакции помеѓу овие 11.000 финансиски институции. Сега, SWIFT представува само системот на пораки. Но во следниот чекор, кога SWIFT SWIFT ќе престане да постои до ноември 2025 година. Истиот ќе се трансформира во ISO 20022, што е следниот стандард, че ние за ова разговаравме. Доколку не сте го погледнале тоа видео, ќе замолам да се вратите да го погледнете. Таму детално објаснивме која е поентата на SWIFT, која е поентата на ISO 20022, да не навлекуваме во премногу детали. Идејата е дека ISO 20022 ќе биде иднината на плаќање, односно ќе го замени застарениот систем на SWIFT, кој што веќе десетици години нема солиден апдейт на неговиот меседжинг систем, на неговиот систем на пораки, и новиот систем ISO 20022 е практично решението на ова, со овој стандард не само што ќе се апгрейдува системот, значи ќе се надгради системот, туку дополнително ќе се овозможи сите овие 11.000 финансиски институции да работат со CBDCs и со крипто. Значи, овој стандард го внесува целиот финансиски систем, зборувам 11.000 финансиски институции, каде што спаѓаат генерални финансиски институции на државите, централни банки, комерцијални банки, монетарни фондови и слично. Тоа се најголемите финансиски играчи во светот. Зборуваме за 140 трилиони промет, значи практично ова е трансакции, 140 трилиони во трансакции помеѓу овие институции. Значи, само за споредба, биткоин во најголемиот досега маркет кап беше 1,2 трилиони. 140 трилиони, замислете, во една година имаме во една на друга страна фактички трансакции помеѓу овие 11.000. Значи, гледате колку голем обем на пари се движи помеѓу овие финансиски институции кои што се уште не смеат ни да допрат крипто, затоа што крипто нема регулатива. Она што разговаравме со Мика, може да се вратите нас да го погледнете моментално видеото за регулативата на крипто на европска територија. Значи, тоа е она плава видео, буквално пишува Мика, кој што буквално работи на овој случај дека Европа моментално ќе има унифицирано, и тоа зборувам, значи конкретно право за крипто, не само дел од некој законник за перење пари како кај нас дома. Значи кога ќе се регулира тоа и кога ќе се регулира финансиските институции да имаат соодветен систем кој што ќе работи исклучиво, значи не само со сега, ајде, ќе видиме дали воопшто ќе постои кеш до 2025 година, но битно е дека CBDCs, односно Central Bank Digital Currencies, а тоа се дигиталните пари на одредени држави, како што во моментов се шведската круна или кинескиот юен, така ќе биде, значи, и останатите во случајов во еврозоната ќе биде еврото нормално, кое што ќе биде дигитално и кое што ќе биде, значи, фактички овие сите институции не само што ќе треба, ќе мораат да го исполнуваат овој стандард најкасно до 2025 година ноември, со цел да можат да бидат дел од новиот SWIFT фактички, што ќе биде ISO 20022. Што значи, нема да има избор. Еве гледате, веќе многу од нив, значи затоа и претходниот пат ако се сеќавате оваа слика ја имав во претходното видео, значи гледате дека веќе, значи ова е 2022 година, веќе значи се работи во сите развиени држави во светот да се прилагодат на стандардите на ISO 20022, со што ќе направат сите институции фактички нов систем. Значи, моментално SWIFT системот, стариот систем, заедно со новиот систем ISO 20022 ќе коегзистираат до 2025 година. Што значи дека сите овие финансиски институции помеѓу себе ќе може да праќаат пораки на едниот и на другиот систем и
ќе бидат прифатени. Но од ноември 2025 година ќе мора да се работи исклучиво во ISO 20022, што значи сите 11.000 кои што се моментално членки на SWIFT ќе мораат да се апдейтираат и да можат да работат со CBDCs и со криптовалути, што е поентата која што нас не е битна. Што значи дека сите овие огромни играчи ќе можат легално да користат крипто според стандардот ISO 20022, како и до тогаш гледате дека се брза со регулатива која што треба да биде применета на сите овие држави, каде што криптото ќе биде уште еден инструмент во финансискиот систем. Значи, тоа треба да не радува, иако тоа можеби ќе направи некои проекти да заостанат, некои проекти да исчезнат, тоа не го менува фактот дека треба да не радува. Тоа значи дека овој маркет од 140 трилиони долари на годишно ниво ќе може да се одвива и во крипто. Што значи дека верувам дека многу голем дел од истиот ќе се одлие во крипто. Овде влегува Ripple во играта. Зошто? Значи ISO 20022, оно што постојано ви го кажувам, значи ова е напишано не од мене, значи гледате, ова е прв резултат на Google. И значи нели, овие како што може да видите, ова се официјални податоци кои што ги наоѓам на нивните страни, ова е страната на SWIFT. Значи ISO 20022 во криптовалутите ги зема Ripple и Stellar. Несомнено Ripple и Stellar. Зошто? Значи Ripple и Stellar се истата технологија, затоа што Stellar представува проект кој што е направен врз истиот леџер како Ripple од човек кој што го напушта Ripple пред 5 или 6 години. Што значи дека он го напушта и прави собствен проект кој што работи врз истиот принцип на Ripple, врз истиот леџер на Ripple. Кој што по дефиниција и по, значи идејата за Ripple, ако сте погледнали Garling House, еден од основоположниците на Ripple, кој што ствари го прави кодот, го смислува целиот блокчейн леџер, е уште од 1990 година, ако не и порано, кој што сега, според новите технологии, истиот можел да го развие и Ripple на пазарот е многу одамна. Зборуваме уште пред Bullrun од 2017 година. Ripple на пазарот е повеќе од 7 години. Повеќе од 7 години зборуваме. Значи, конечно, Ripple го добива собственото место помеѓу не зборуваме само compliant, односно дека ги исполнува условите од ISO 20022, туку е дел од комисијата која што ќе одлучува дали други проекти, држави, банки и слично ги исполнуваат условите за да бидат дел од ISO 20022. Значи, Ripple како проект ќе биде оној кој што одлучува кои ќе бидат новите правила, што ќе се интегрира, што нема да се интегрира. Замислете, Ripple има место на оваа маса каде што ќе бидат огромни интернационални финансиски институции кои што ќе одлучуваат во однос на овие правила. Сега, значи ова е само прв чекор. Значи ова е она што ние постојано го кажуваме што почетокот на овој канал, дека Ripple ќе биде дел од SWIFT и ќе земе дел од SWIFT. Сега, интересното од целата оваа ситуација што е? Значи Ripple уште сега има повеќе од 4000 банки кои што го користат. И тоа го користат затоа што нивната регулатива дозволува преку некои дупки Ripple да биде користен затоа што трансакцијата која што ќе ја платите во Ripple, макар и да сте пренеле милион или билион долари, ќе биде иста и ќе биде многу мала за разлика од тоа колку треба да платите ако го правите тоа преку регуларни банкарски трансакции. Значи, идејата е во тоа што Ripple веќе има огромна количина на банки кои што само чекаат значи да има регулатива и да има оваков стандард кој што ќе им дозволи легално да може да користат Ripple. Јас и пред тоа го спомнав тоа и ќе го спомнам и повторно, може да проверите. Сите трансакции помеѓу Јапонија и Филипините, а ги има многу такви затоа што Филипините, Јапонија како една од најблиските дестинации ја користат како земја за работа, кои што пари да ги праќаат назад на своето семејство. Значи таму банките исклучиво користат Ripple за секоја трансакција помеѓу Јапонија и Филипините поради ефтината трансакција која што Ripple ја нуди. Сега, зошто е сето тоа битно? Пак ќе напоменам. Значи, кога ќе дојде моментот на исполнување на овие услови во ноември 2025 година, тоа не значи дека ќе се чека до тој момент. Значи, вие гледате дека овој систем ќе почне да коегзистира уште од овој момент. Ноември 2022 година, односно за неполн еден месец, за 20 дена од сега, официјално ISO 20022 почнува да постои и почнува да коегзистира со SWIFT. Што значи дека од ноември 2022 година веќе финансиските институции кои што се во SWIFT ќе може да користат овој нов систем кој што веќе интегрира криптовалути и CBDCs. Значи, од ноември 2022 година ќе почне да се користи CBDC помеѓу финансиските институции. Јас верувам дека истите ќе чекаат да има соодветна регулатива, затоа што како што можеме да видиме тоа е малку назад
Но тоа не го менува фактот дека значи они официјално ќе има систем во кој што може помеѓу себе да користат крипто. Значи дали ви е јасно каде се тоа води? А Ripple, значи неговата прва цел е превземање на овие трансакции, значи зборуваме за милиони и милиони и милиони на дневно ниво од самите банки, затоа што нудат многу поефикасен, многу посигурен систем на меѓусебни трансакции. И ако тоа почне да биде официјално фактички прифатено од сите овие финансиски институции од ноември 2022 година, а целосно прифатено до ноември 2025 година, а сето ова треба да биде во следниот bull market. Гледате ли каде се тоа? Значи повторно ќе кажам, ова не значи дека сето тоа ќе се случи 100%. Но моментално шансата да се случи толку голема што нас не си дозволуваме да промашиме ова како една од потенцијалните профити кои што можеме да добиеме во наредниот bull market. Значи напишано е во како да ве обяснам. Сето ова се факти, јас ова не го измислувам, значи може да видите, може да проверите и сами. Затоа реков, значи слободно проверувајте работата на нашиот канал. Ова што ви кажуваме, ова не е нешто измислено, че ова е нешто што се случува и како такво е многу смешно кога некој ќе ми каже ама Ripple е таков, Ripple е ваков. Ripple е финансиска ситуација. Значи дали ќе ја земете или не, дали ќе си дозволите да ризикувате и да финансирате во таков проект, останува на вас. Значи тоа никој не може да ве натера да или не. Но кога некој ќе ги побие овие факти, а зборуваме за факти со кои што Ripple значи моментално година на година се повеќе и повеќе се интегрира во финансискиот систем. Единствена пречка е ова единствената пречка. Значи идиотите од Америка, како и секогаш нормално, се оние кои што покрена случај против Ripple во 2020 година декември. Значи јас и тогаш поседував Ripple и сега поседувам Ripple и купив Ripple кога падна и купив Ripple кога одеше нагоре и постојано купувам Ripple. Не е битно, поентата што е. Значи да не забораваме една работа. Во оваа ситуација Ripple, како и сите останати криптовалути во Америка, се проценувани според закон кој што од 1949 година, ако не се лажам. Оној Howey тест. И моментално SEC, значи нарочно не прави нови закони, нарочно не прави нови подрегулативи, пошто они не може да направат закон, но може да направат подрегулатива, односно кларификации, да речем наредби и слично, во кои што би го регулирале криптосекторот, затоа што ако го регулираат криптосекторот и ако правилата се јасни, они нема да може да го прават ова. Значи да ги малтретираат криптопроектите и да изнудуваат пари од нив, затоа што SEC моментално работи. Значи, платите на луѓето кои што работат во SEC се директно овозможени од случаите кои што ќе ги победат. Значи, во случајот кој што ќе победат и ќе го натераат, да речем, губитникот да признае дека направил криминал и да плати соодветна или, да речем, оштета или да плати нели она што се вика помирување фактички, затоа што вели ќе ги исправиме нашите грешки, но ќе платиме помирување затоа што нели сме работеле до сега криминално, че не било во законската регулатива. Значи, тие пари кои што они ги земаат од ваквите помирувања и оштети се парите кои што они ги добиваат како работници. Значи, нив ова име работа, затоа нив не име во како да кажам, значи не име во корист да има регулатива, да биде јасно кои криптовалути, што криптовалути, значи тоа е поентата. И затоа они моментално 2 години го влечат Ripple, да не забораваме настрана фактот, че сега нема да влегуваме во шпекулации, но значи моментот кога Ripple добива тужба, Ethereum добива зелено светло. Значи Хинмен, претходниот директор на SEC, буквално пред своето излегување од SEC дава значи интервју на телевизија, на финансиска телевизија, значи на финансиски вести, каде што вели не Ethereum сигурно не е security, односно не е хартија од вредност. И он на тој начин значи го лансира Ethereum и го запира Ripple, затоа што он го поднесува ова тужба против Ripple и престанува да биде директор на SEC. Значи он буквално неколку дена пред да престане да биде директор на SEC, го ја поднесува тужбата против Ripple и го напушта местото за работа. И ја остава за оние кои што се во SEC да се средуваат овој проблем. И 2 години не може да го средат. Проблемот што е? Значи ако досега Ripple го губеше случајот, да Ripple ќе беше оној кој што ќе сака помирување, ќе сака нели да плати колку треба да плати за да може да продолжи со работа. Но тоа не се случува. Значи Ripple е сигурен во тоа што го работи, они плаќаат дебело моментално за адвокатите кои што ги бранат и сега каде се тоа води, значи да не навлегуваме во целиот случај, битно е дека моментално се бара, затоа што SEC се обидува да го одоловечи што повеќе можно, но нормално, значи и судиите кои што го водат овој случај,
тоа се две, едната беше анализа Торес и другата беше искрено не е ни битно. Значи идејата е дека они се тие кои што притискаат дека овој случај мора да се заврши бргу, затоа што не може вие една компанија да држите нелегално на овој начин во судски процеси само затоа што вас така ви одговара. Значи Ripple не смее да се тргува на американска почва, ниту една менувачица не смее да го има. Оние кои што се од Америка мораат да менуваат IP прокси само за да може да го купат од друга менувачица надвор од Америка и не смеат да го имаат легално. Значи, вие моментално сте му направили на Ripple штета огромна, што јас верувам дека Ripple моментално ќе бара оштета од сето тоа, но нели, останува да видиме што ќе се случи. Сега интересното оваа ситуација што е. Значи, имате два исхода од оваа ситуација, кои што и двата се генерално позитивни, но едното е многу попозитивно, другиот е не толку. Значи, но знаеме што може да се случи. Или ќе биде прогласен за виновен, или ќе биде прогласен за невин. Со тоа што ако securities, значи SEC си дозволи да оди до тој степен да ова заврши со судење, значи она што моментално се случува е двете страни побараа на 17 септември summary judgment, односно побараа судот со она што го има до овој момент да одлучи, значи да нема веќе никакви бараме дополнување, бараме не знам сведоци стручни, бараме други докази, значи SEC ова ќе го прави 10 години, нив не има проблем, они нема што да изгубат. За разлика од тоа, Ripple има. Значи, Ripple моментално губи време во кое што истите гледате дека колку и да напредуваат, едноставно еден случај ги влече назад. Значи, нигде на вестите вие не сте виделе дека XRP е дел од ISO 20022, ама секаде гледате дека моментално се на обвинителна клупа, дека ги теретат за не знам што. Значи, тоа е големиот проблем со медиумите во денешно време. Они и да има 1000 добри работи за вас, они ако има една лоша, таа е единствената што ќе ја буткаат во јавност. Значи едноставно ќе се обидуваат да ви покажат да ја гледате, виновни се. Сега, значи кои се двата исхода? Првиот исход од оваа summary judgment е дека, значи зборуваме сега, ова е доколку дојде до одлука, но во секој момент, верувате ми, во секој момент може да дојде до ситуација каде што ќе испаднат, да речем, Ripple и SEC и ќе кажат ние се спогодивме. Значи спогодба е направена, например ќе платиме некоја без веза казна, значи за нив да речем да платат не знам 100 милиони е ништо. Значи сега ви зборувам дека верувајте ми тоа за Ripple да го плати е ништо затоа што Ripple како компанија има седиште во Сан Франциско, но генерално самата компанија Ripple е поседувана од најголемата корпорација на банки во Јапонија, значи зборуваме за ланец на банки кои што стојат позади целата оваа операција. Значи Јапонија го поседува Ripple, не Америка. Они имаат седиште во Сан Франциско, но и самите Бред Гарлингхаус и вториот, како и да се викаше, значи има напоменато дека на територија на Америка моментално има помалку од 5% од целиот маркет кап на Ripple. 5%, помалку 5%, замислете. А Америка е најголемиот конзумер на, да речем, криптовалути генерално во светот, затоа што нормално најголемиот пазар е таму, за жал. Но само 5% од целокупниот маркет кап на Ripple се наоѓа во Америка. Што значи дека ја не гледам каде е тука стравот што сите го имаат дека може ќе изгуби Ripple. Во случај да не се случи ова спогодба, што може да се случи во секој момент, верувајте ми, значи доколку Ripple победи, знаеме што ќе се случи. Доколку Ripple победи, се очекува да има, нели, многу солидна иднина, со оглед на фактот дека ако Ripple победи, тоа ќе биде преседан, затоа што за останатото право во Америка, за разлика од нашето право кое што се води од закони, кај ни се води од одлуки кои што е во 1949 ги донеле за некој сихауи што продавал, не знам, портокали, мандарини или нешто така. Значи да не навлегуваме тоа. Идејата е дека за разлика од нормалните држави каде што имаш закони кои што постојано се обновуваат, се, нели, таму имаш право базирано на судски одлуки. Значи, судски одлуки од типот во 1949 година така се одлучуваат за портокалите и сега оние користат исто право во 2022 година каде што имаме многу развиено, значи општество технолошко и тоа зборуваме за исклучиво технолошки во случајов, нели, страни каде што се поистоветуваат криптовалути со портокали. Не знам како да ви објаснам, јас тоа е жално. И целиот свет моментално е блокиран само за тоа што некои идиоти од SEC одлучуваат за иднината на проектов, од им се може. Значи они бараа од сите држави во светот да им се достават документации за Ripple. Знаете што им кажаа? Не. Значи Јапонија побараа, Филипините побараа, од сите големи држави кои што Ripple моментално работи со банките, од Индија побараа и сите овие законодавства. Замислете на Америка и рекоа не.
Значи имате вие право да барате, ние имаме право да ве одбиеме. Тоа ние како соработуваме со Ripple е наша работа, ние соработуваме со нив преку наше законодавство, тоа воопште не е битно во Америка. Значи, замислете кога вас Јапонија и Индија и не знам сите овие партнери кои што ви се во НАТО и во финансиски институции ви велат не. Сега, да се вратиме на темата. Ако Ripple победи, значи Ripple ќе направи ново законодавство. Значи Ripple и неговата пресуда ќе биде преседан за понатамошното судење на нели било каков тип на SEC против други криптовалути. Проблемот е што тоа самата Америка не сме да си го дозволи. Затоа што ако Ripple испадне во право, 1 тон криптовалути нема да бидат достапни за SEC. Значи SEC ќе изгуби секаков тип на законодавство затоа што сите ќе се бранат со одлуката на Ripple. Што јас верувам дека нема да се случи затоа што не смеат да си дозволат тако нешто, во тој случај они ќе изгубат милиарди, значи ќе изгубат билиони долари само затоа што сите овие проекти ќе се вадат на пресудата на SEC, на SEC против Ripple. Сега, дури да биде негативна, јас уопште не гледам проблем затоа што пак ќе напоменам. 5% од маркет капот на Ripple се наоѓа во Америка. Од друга страна, самата значи во случајов компанија Ripple е водена од јапонци. Значи она што го гледате вие во Америка е само затоа што сакале или не Америка е финансискиот центар на светот. Но истата е водена од јапонска корпорација на банки. Значи и да се случи нешто во Америка, они нема што да изгубат. И они истото го кажаа уште на самиот почеток дека ако се случи тоа само Америка губи. Значи Ripple нема да работи на територијата на Америка и шо сега? Значи шо ако Ripple не работи на Америка, значи шо крај на светот? Америка е тоа, значи нели, единствената земја на светот. Значи ја разбирам дека тоа ќе биде голем финансиски губиток за Ripple, но тоа не го менја фактот дека Ripple ќе продолжи да работи. Еве прост пример. Значи Ripple моментално, ова е на 17 септември кога уствари поднесоа двете страни за summary judgment и се уште нема датум, но се сомнева и се шпекулира дека тоа ќе биде негде околу 18 или 19 октомври. Значи ова е нешто што сум го гледал по канали, сум гледал по вести, но официјално никој не сака нели да испадне со датум затоа што вие ако испаднете со датум треба да стоите позади него. Сега, зошто е тоа битно? Значи Ripple вели вака, дали ќе победат, дали ќе изгубат, нив не им е битно. Битно, кога ќе се заврши конечно со оваа шарада од судство во Америка, значи они одмah тргаат на IPO, односно Initial Public Offering, односно Ripple како компанија, значи не XRP си е криптовалута, тоа е поврзано со Ledger и слично. Но Ripple како компанија, за да биде потранспарентна, затоа што стои позади ова, не може да биде приватно поседувана компанија, а да биде дел од SWIFT и да биде еден од најголемите овозможувачи на капитал за трансакции на банки и финансиски институции. Затоа Ripple уште пред значи во средината на овој случај, значи и самите CEOs на банките од Јапонија, како и Бред Гарлингхаус и како и да се викаше другиот, се го заборавам, значи испаднаа и кажаа дека ќе прават Initial Public Offering, односно што значи тоа? Дека нивната компанија ќе биде разделена на акции и ќе биде продадена на public offering, односно на било кој што сака да купи дел од акциите на Ripple. Што значи дека Ripple нема да биде веќе приватно поседувана компанија, значи на тој начин гледате што се случува. Имате блокчейн кој што е децентрализиран, иако знаеме дека Ripple поседува многу Ripple, значи XRP, тоа не уменува фактот дека самата блокчейн технологија е генерално децентрализирана. Во ред има сомнежи дека истиот децентрализирани се, но вас тоа не го менја ништо. Значи ако Ripple е дел од ISO 20022, тоа е единствената сигурност која што ви е потребна. Значи ако они се иднината на финансискиот систем, што е вас битно дали е централизиран или децентрализиран? Гледајте го ова преку очите на профит. Значи работава е дали ќе добиете профит или не доколку финансирате во одредена криптовалута. Тоа треба да ви биде единствената причина дали ќе финансирате или не. Значи го правите тоа преку техничка анализа, преку моментална фундаментална анализа во однос на вестите кои што ги имаме на пазарот и одлучувате. Значи не бидете пристрасни во однос на тоа, да, ама Ripple соработува со банките, тоа значи дека они не се криптовалута, они се предавници. Што ви интересира вас? Што тоа менува за вас? Мислите дека нешто ќе ви смени во секојдневието? Ќе ви е подобри ситуацијата во Македонија? Не. Значи гледајте го тоа преку очите на профит, како што гледаат сите овие корпорации и банки. Они ќе влетаат во Ripple во моментот кога ова ќе има јасна одлука. Значи во моментот кога Ripple ќе има јасна одлука, ќе влетаат и ќе купат 1 тон Ripple и додека вие стоите и нели мислите дека сте во право, од другата страна они се во профит. Вие бидете во право колку сакате. Значи вака се. Они велат дека ќе направат Ripple како компанија да биде поделена на акции, на тој начин да биде значи
и самите одлуки за Ripple да бидат донесени во однос на оној колку акции има. Знаете како е, нели? На акционерско собрание се гласа во однос на донесување на идните одлуки. Со тоа и самата компанија Ripple, која што работи на XRP Ledger-от, ќе биде децентрализирана. Значи ова е одличен потек ако мене ме прашувате. Дури и да речем и цената им падне како Coinbase. Значи Coinbase е првата менувачица која што беше на IPO дадена да биде децентрализирана, ова ќе биде втора поврзана со криптовалути, значи нема друга компанија. Ripple е после Coinbase најголемата компанија која што ќе биде IPO, односно поделена на акции и продадена помеѓу оние кои што сакаат да финансираат во Ripple. Значи на тој начин имаме дупла децентрализација. Имате децентрализација на компанијата која што го поседува Ledger-от, односно не Ledger-от технологијата, и имате децентрализација на самите коини кои што ги поседуваат. Макар и да е делумно, можеби не е целосна, тоа не менува ништо за вас. Но ова е тоа што сакам да ја кажам, че Ripple веќе има планови што ќе прави после оваа пресуда, нив не им е битно, они кажуваат дали ќе биде позитивно или не, нив нема да им смени ништо. Они веднаш после тоа ќе гледаат што е. Значи, откако ќе се заврши до крајот на годината, влегуваат одма во IPO, односно ја нудат својата компанија на поделба практично на акции. Сега, чисто да ви покажам, значи она што ви го кажав дека навистина не постои значи го нема во Ripple, во Америка. Овдека за жал, само да видам бојата. Значи моментално оние кои што највеќе поседуваат Ripple во светот се Јапонија, нормално, оно што ви го кажав, Филипините. Зошто? Затоа што Јапонија и Филипините помеѓу себе соработуваат на банкарски левел, на финансиски левел со Ripple. Јужна Кореја, Украина и Саудитска Арабија. Украина, не знам зошто не ете и они. Сега. Значи бојата на Ripple во оваа ситуација е, само да видам каде е бојата на Ripple. Оваа боја. Да видим колку имаме таму. Значи да, има значителна количина, можеме да видиме, тоа е уствари 1, 2, 3, 4, петата боја. Но, замислете колку во целиот свет оваа количина која што има во Америка е само 5%. Значи она што постојано го кажуваме. Така да, значи ова е уствари една страна која што користам во однос на тоа, blockchaincenter.net, каде што можеме да видиме која држава колку поседува, каде се купува, што, нели, некои базични статистики кои ми се потребни, чисто да ви покажам. Значи гледате што сега се обидам да ви објаснам. Значи иднината на Ripple е доста интересна, но мислам дека е доста полна со потенцијал. Затоа јас нема да си дозволам да не бидам дел од ова. Че за вас не знам, јас ви кажувам јас како дел од оваа група и како еден од оние кои што има солиден глас во одлучувањето на портфолиото. Значи ISO 20022. Промената на SWIFT во ISO 20022, каде што Ripple представува член на ова тело во одлуките на следните финансиски правила во светот од 2022 ноември па до 2025 ноември и понатаму ќе биде целосно, значи замислете која ќе биде неговата улога во светските финансии како компанија. Затоа и они сакаат ISO, на тој начин ќе бидат неутрални, нема да биде одлучувано од двајца како што се го случува во Garlinghouse и повторно не знам како се викаше вториот. И ISO како што рековме од 2025 ноември и повторно, значи како што рековме уште еднаш. Ова може да заврши негативно или помалку негативно или многу позитивно. Што значи дека мене ова не ме плаши воопште. Јас ако мене ме прашувате дури ако заврши малку негативно, јас дури би купил уште малку затоа што има луѓе што ќе продаваат од страф, но јас ќе напоменам уште еднаш. Јас гледам дека Ripple генерално има доста светла иднина и јас мислам дека Америка ќе се свести и ќе се преиспита пред еден од членовите на ISO 20022 да го осуди како нелегално правно лице во Америка. Значи, не, останува да видиме, но јас мислам дека ќе има некоја спогодба, претпоставувам, нели, се уште не можеме да знаеме. Дури да дојде summary judgment ќе биде многу интересно, јас би сакал тоа да го видам, ќе биде баш ми интересно и не дај Боже, значи сега јас од моја страна како независен посматрач на целата оваа ситуација, ако Ripple победи, тоа ќе ми биде толку мило, затоа што 2 години ги влечат по калта и ако Ripple успее да победи и да стане нова легислатива во крипто, значи Ripple не победил само за Ripple победил за целиот крипто пазар, тоа треба да ви биде јасно. Моментално Ripple го брани целиот крипто пазар, затоа што ако Ripple падне, тоа ќе биде исто така преседан за сите оние кои што имаат сличен начин на работа како Ripple, веднаш да бидат, значи, оптужени од SEC, веднаш. И тоа по брза постапка, овој пат нема да има 2 години судење. Овој пат, исто како што беше Ripple и SEC, еве го истиот предмет, бараме по дитна постапка да се фактички да се осудат сите овие проекти кои што они ќе сакаат, нели, ќе може да си бираат кога сакаат да го тужат после тоа, но ако изгубат од Ripple, голем дел од криптовалутите ќе бидат надвор
од нивното поле на работа, нивните ингеренции. Сега, ова беше околу фундаменталната анализа. Јас пак ќе напоменам, ова е наше мислење, останува на вас вие да одлучите што сакате понатаму да правите во однос на овој проект и дали ќе финансирате или не. Но, уште еднаш напоменувам, мора да се преиспитате од сегмент на неутралност. Значи, не гледајте пристрасно, ова е бизнис, ова се цифри. Цифрите не мразат и не сакаат никого. Но, вестите кои што ги добивате се оние кои што ве тераат да бидете позитивно или негативно настроени кон одреден проект. Затоа ќе напоменам уште еднаш, ова е бизнис. Сватете ова како бизнис информација. Сега, сакам да споредам нешто многу интересно, затоа што јас го гледав ова, јас го анализирав, јас тука во овој момент учев што уствари представува техничка анализа. Сега, ова е уствари 2017 до 2020 година, значи пред самиот халвинг, каде што имавме следен бул маркет до 2021 година. Сега, гледаме дека имаме, значи ова е биткоин, така. Значи имаме врв од 2017 година, имаме обид за кршење на тој врв, потоа имаме спуштање доле до конечно пробивање на ова, значи ова линија јас ја гледав па добри 8 месеци секој ден. До моментот кога конечно ќе се скрши, поентата е што јас тогаш мислев дека треба да купам моментот кога ќе се скрши за да немаме дополнителна корекција, така да јас некаде околу 8000 и нешто купив во моментот кога успеавме да поминеме оваа нели званично линија. Сега, колку е само ова слично со ова? Значи, дали ви изгледа слично? Че ова е 2017 година. Ова е бул маркет од 2021 година, каде што не успеавме да пробиеме, значи не успеавме да пробиеме и сега се движиме надолу под оваа линија. Исто, надолу под оваа линија. Че ова мене ми изгледа исто. Значи ова е повторна анализа, тоа не е дека така ќе биде, но Ripple нема каде да оди. Сега ќе ви обяснам зошто. Че ова е моментот на судењето. Каде што цената на Ripple падна и до 20 центи. Че е едно од моите најдобри купувања во целиот криптосвет. Сега, пред 2017 година, значи ова е полето каде што имаме акумулација пред овој бул маркет. Цената на Ripple паѓа до истото ова поле пред бул маркет од 2021 година, каде што дојде до 1,9, каде што јас не продадов нешто помалку, но не. Тоа е тоа, учиме од грешките. Сега, јас не продав таму, но можеме да видиме дека во оваа ситуација имаме и причина зошто, значи не можев да знам дека овде ќе се оформи оваа линија, која што моментално ја гледаме. Од моментот на оформување на оваа линија, гледате, имаме еден, значи ова е првиот обид, втор обид, трет обид, четврт обид да се пробие оваа линија кои што се неуспешни и влегуваме во овој следен bear маркет, каде што фактички се враќаме точно на она поле кое што претходно беше акумулативно поле два пати. Значи преку два bear маркети. Ова што го гледате овде моментално е компресиран потенцијал на една од најголемите валути во криптосветот и јас верувам дека кога ова ќе пробие над ова линија на отпор, ќе имаме нешто што досега ретко се гледа на пазарот. Сега, значи овде кај мене ми е ставено ноември затоа што тоа требаше да биде оприлика негде крајот на судењето, така беше напоменато од самите судии, но моментално се чуваат некои работи, така да ќе почекаме додека не добиеме официјална вест. Ова е една година пред халвингот во мај и ова е самиот халвинг во мај 2024 година. Што значи дека јас очекувам дека во најлош случај Ripple ќе продолжи да се движи во ова зигзаг движење, ова е она акумулационо поле во кое што очекуваме да го акумулираме, каде што и се врати, ова е контролната линија уште од првиот пат кога Ripple испадна на пазарот во 2017 година во мај, што значи да се врати надолу, ќе се врати повторно максимално до ова поле каде што претходно сме имале толку голема акумулација. Гледате колку голем волумен имаме. Значи цената на Ripple нема теоретски шанси да падне под ова поле, ако падне нормално ќе Ripple нема да постои, но тоа е научна фантастика. Значи ви кажувам, со ваков маркет кап мене барем тоа ми е еден од ризиците кои што сум спремен да го имам. Значи јас сум спремен да изгубам во моментов имаме во нашето портфолио 18,7% Ripple, јас сум спремен да ги изгубам, но ќе останам на оваа позиција без проблем. Сега, во Market Cypher на месечно ниво, ова е првата криптовалута која што има промена во MACD од негативен во позитивен. Се уште треба да почекаме за да биде исполнета, затоа што мораме да имаме следен месец и зелената точка да остане, за да имаме официјална промена на MACD и се верува, значи јас според мојата анализа, според оно што го гледам да речем кај другите, дека Ripple е првата валута која што успеа да го утврди сопственото дно.
Значи, гледате, утврдено е. Зборуваме за претходниот акумулационен период во 2018 до 2019, како и во пред 2017 година. Значи, тоа е дното, нема каде да оди. Тука е дното. Сега, никој не вели дека нема да може да се врати повторно надолу. Тоа е оно што јас верувам дека ќе се случи негде околу ноември, но се зависи од тоа како Ripple ќе помине во овој месец, со оглед на фактот дека многу луѓето очекуваат да добиеме не позитивно, но разрешница на судската одлука. Значи, ќе напоменам уште еднаш. Ripple е инвестиција на долг план. И да може да направите краток профит, доколку да речем се случи да биде позитивно разрешено во корист на Ripple, имајте во предвид дека и Ethereum беше нешто се случува еднаш во 100 години, но не донесе многу голем профит. Така да имајте во предвид, значи може да се случи истото затоа што се наоѓаме во најдлабокиот дел од bear маркетот и се околу нас е негативно. Така да немој да очекувате огромни поместувања на Ripple, доколку тоа се случи, тоа е позитивно за нас, но доколку не се случи, нели, нема да ризикувате од типот на јас купив и чекав да порасне за да го флипнам или за да направам профит. Значи, пак ќе кажам, нашиот канал не е за сигнали, нашиот канал е за долгорочно инвестирање. Јас ви говорам за тоа што ќе се случи со Ripple до 2024 година, каде што фактички од 2024 до 2025, кога треба да имаме следен bull маркет, ние ќе имаме целосно интегрирање на ISO 20022, во кој што Ripple е дел од оние кои што одлучуваат. Значи, не, тоа е главната работа која што ја гледам во оваа ситуација. Можеме да влеземе и на неделно ниво и на дневно, каде што сега моментално е рано да се анализира, затоа што гледаме дека и во оваа ситуација е исто, да гледате. Значи, овде ќе имаме и многу повеќе обиди за пробив на оваа граница, со тоа што овде, како што можеме да видиме, јас поставив две линии, со цел да видам која од одив ќе биде по-релативна, значи по-битна во оваа ситуација, и верувам дека во оваа ситуација белата е многу по-битна, затоа што многу повеќе од телата на... Значи, ако се сеќавате, ова се основни правила кои што пред тоа ги поминавме на самиот почеток на каналот, односно кога поставуваме линија која што треба да биде тренд линија, истата мора да заврши до телата на свеките, без разлика колку од сенките ќе пресече. Значи, телата на свеките не смее да ги сече. Односно, доколку тоа се случи, тогаш веќе имаме сосема друга ситуација. Значи, основното правило е да не ги сече телата на свеките. Или ако тоа се случува, да биде во овој случај. Гледате, значи да биде направено вака, каде што имаме пробиви и падови. Значи, дури овака би било и многу по-релевантна, но ќе оставиме овде со цел да видиме како ќе се движи во овој сегмент цената и ќе одлучуваме од тој момент натаму. Ова не ни е битно моментално. Сега, значи, како што можеме да видиме овде, веќе е во позитива трнато се, со оглед на фактот дека MACD е во голем пресврт нагоре, но веќе сме, да речем, малку сток RSI и VWAP се доста високи. Money flow се движи постепено нагоре, што значи дека парите се враќаат во Ripple, и RSI е над 50, значи имаме 50, корекција до 50 и нагоре, што значи дека истиот има уште солиден простор за движење нагоре. Значи, ово е тој момент каде што ствари сме утврдиле дно, она што повеќето луѓе се сомневаат. Значи, имаме дно на MACD, имаме две локални точки, односно две локални дна овде, каде што од тој момент веќе се почнуваме да се движиме нагоре, а тоа е самото поле каде што се вршила претходна акумулација. И контролната линија нормално на VPVR индексот. Сега, оваа ситуација, значи дури да имаме напредок, дури да се случи најдоброто нешто, значи прво мораме да видиме дека имаме контролна линија, односно на ова љековата беше на неделно ниво. Гледаме дека овде имаме на неделно ниво на 0,56. Значи гледате што каде потекнува. Значи 0,56, гледате колку пати била одбиена цената, што значи дека може да се случи истото. Значи она што го очекуваме на краток рок. И ако имаме позитивни вести, верувам дека 0,56 ќе биде најтешко. Значи гледате колку пати и била поддршка и била отпор. Значи 0,56 ќе биде едно од најтешките левели кои што мораме да ги поминеме за да има шанса фактички Ripple да се движи нагоре. Сега интересна работа што сакам да ја додам во оваа ситуација би била само момент. Значи Bollinger Bandот во оваа ситуација веќе сме, значи гледате и Bollinger Bandот се движи нагоре. Значи самата горна линија се заоблува затоа што имаме притисок од цената на XRP нагоре. Сега јас овдека ќе ги извадам Foreign Ace
но на неделно ниво, само да направим анализа на Forex пред да ги извадим. Значи, имаме 50, 100, 200. Моментално се движиме точно над 200 неделната средна вредност, која што гледаме дека пресподно била поддршка во целиот bull market, а сега моментално, значи тоа е црвената линија, која што представува, гледате, че прво сме имале одбивање, сега моментално имаме повторен пробив над неа, значи 200 неделната средна вредност генерално за сите овие валути кои што се стари колку што е Ripple, Ethereum и Bitcoin, представува соодветно ниво, најчесто ова ниво и представува одлучувачкиот фактор за дно на bear market, каде што потоа цената се враќа нагоре. Сега јас само ќе ги исклучам Forex моментално и ќе го додадам овој индикатор. Значи, само момент. Значи, ќе додадеме Bull Market Support Band, с цел да видиме каде моментално се наоѓа на Bull Market Support Band. Сега, за разлика на неделно ниво, чисто да ви покажам каде моментално се наоѓа. Но, не на овој чарт. Значи, ќе го погледнеме чартот каде што го имаме Bull Market Support Band-от. Тоа беше... Не, само момент. Значи, ќе го погледнеме овој чарт каде што имаме Bitcoin и Bull Market Support Band и да видите, значи, Ripple веќе се наоѓа над Bull Market Support Band-от. Ако се сеќавате, тоа беше една од работите кои што ги гледавме во Ethereum чартот. Значи, гледате. Моментално се наоѓаме длабоко под Bull Market Support Band-от. Ripple се наоѓа над него. Значи, имавме пробив, успешен ретест и моментално се наоѓа над него. Bull Market Support Band-от е еден од основните работи кои што ни се потребни кога утврдуваме дали сме влегле во следен bull market. Тоа не значи дека Ripple влегол во следен bull market, но е еден од позитивните фактори кои што го земаме во предвид кога утврдуваме тоа. Го сеќавате за Ethereum, кога разговаравме за потенцијално одење нагоре на цената. Она беше првото што ви го кажав. Без да имаме пробив на Bull Market Support Band и негов успешен ретест, не можеме да разговараме за следен Bull Market или за утврдување на дно или за потенцијален профит во мрџот, во оној кој што го очекуваме толку многу. Сега, за разлика од тоа, значи за разлика од чартот на Ethereum, Ripple веќе го направи тоа. Односно, на неделно ниво имаме пробив на Bull Market Support Band-от над него, одбивање од горната граница на Bollinger's Band-от и гледате овде дека буквално имаме ретест на Bull Market Support Band-от успешен и движење на цената нагоре. Значи ова јас не можам да гарантирам дека ќе биде тоа, но според сите индикатори кои што ги гледаме овде, кога го споредиме тоа со Bitcoin, ние навистина се наоѓаме во uptrend. Значи сме над 200 неделната средна вредност, над Bull Market Support Band-от, моментално на месечно ниво, само што оформиме зелена точка на MACD, односно на бранот на моментум. Значи, гледате, имаме многу позитивни фактори кои што покажуваат дека навистина можеби Ripple е првиот коин кој што успеал да го оформи дното. Тоа не значи дека ќе оди само нагоре. Тоа значи дека ако го оформил дното, ова е една од најдобрите цени по кои што можеме да го купиме Ripple пред следниот bull market. Што е битната работа која што треба да заклучиме за оформување на дно. Повторно, мораме да видиме како ќе биде во однос на гласањето во Америка во ноември. И да не забравиме дека движењето на Биткоин надолу ќе ги повлече сите криптовалути, вклучувајќи го и Ripple, но самата позитивна акција на Ripple покажува дека ако се врати на нас, јас верувам дека ќе се задржи повторно на горната граница на ова поле на акумулација. Ако се врати полу, ако ме прашувате мене, јас ќе купам уште, но нели, верувам дека со оглед на оно што го гледам моментално имаме многу поддршка под нас моментално, затоа што имаме Bull Market Support Band-от кој што не поддржува, ги имаме 200 неделната средна вредност кој што исклучивме, еве ќе го вклучиме повторно за да може да видите. Значи, рековме Forex. Значи, 200 неделната средна вредност, само треба да ги поставиме, моментално не се поставени. Добре, да ги 50, 100, 200 и 300. Тоа што ќе ги промениме, како што правиме секогаш во семафор. Така е наједноставно да се запамтат. Зелена, жолта, црвена и секогаш ставам плава последно. Така ми доаѓа различно. Тоа е тоа. Тоа што гледаме дека 200 неделната средна вредност, моментално цената се движи над неа. Крајот на оваа недела може да потврди дека цената успеала да се промени над 200 неделната средна вредност овде, што ќе биде уште еден позитивен фактор. Значи гледаме дека имаме доста позитивни работи на чартот, но знаете и сами дека најчесто сето тоа зависи од движењето на Биткоин. Ако Биткоин понатаму се движи, да речем, во неутрална или во нагорна линија, голема веројатност е дека Ripple може да има уште поголема акција нагоре,
додека ако биткоин одлучи да падне поради било која причина, верувам дека Ripple ќе го следи, затоа што сакали или не, Ripple не е декапал од биткоин во ниту еден случај. И ова е само на краток, значи гледате, на краток период ја навистина не сакам да правам анализа затоа што како што реков, се е подлежно на спекулации и сега на пример ако испадне одлуката од судот, позитивна или негативна, нормално, веднаш ќе делува на цената на Ripple на краток рок. Ќе зборуваме на мал, нема да биде огромен профит, верувајте ми, значи и да биде, сега не може тоа да се знае со сигурност, можеби навистина ќе влетаат сите финансиски институции, затоа ние имаме изложување на Ripple. Значи овие 18% кои што ги имаме, ако тоа се случи, ние ќе бидеме супер. Во среде бур маркет ќе имаме направено солиден профит. Но не верувам, значи не сакам еве, тоа беше последниот пат една од причините, че јас тоа на Ethereum го кажав како можност, не го кажав како сигурност. И затоа и во оваа ситуација ќе ви кажам, тоа е можност, можеби е мал процентот, но секогаш има можност тоа да се случи, затоа што зборуваме за огромни финансиски институции кои што би сакале да го користат овој инструмент затоа што е премногу ефтин, но тоа не значи дека ќе се случи. Затоа кратко трајни анализи на вистина не сакам да правам, дури кога ќе се синам на дневно ниво, најчесто ми е проблем затоа што луѓето ме фаќаат за збор. Значи јас тоа го гледам од сопствени, нели, што се случува. Но еве, затоа и нема да го анализираме дневно. Ако сакате, нели, знаете како се анализира, имате видеа, може да го направите сами за да не успее, за да не дојде до момент некој да ме обвини дека сум рекол дека ете готово ќе оди до милион. Но уште еднаш напоменам, значи Ripple генерално има доста позитивни страни кои што моментално ги гледаме, ги анализирам заедно со вас, кои што покажуваат дека можеби дното на вистина е остварено. Значи со ова јас мислам дека направиме комплетна анализа на првиот од 4 кои што моментално ги имаме. Значи тоа беше Ripple. За останатите 3 веќе кажавме, значи се обидуваме да бидеме потранспарентни со вас, да ви дадеме вас да одлучувате што сакате да гледате следно, така да слободно влезете на нашиот сајт, значи во community табот, еве, од сега ќе почнеме почесто малку да организираме ваков тип на гласање, каде што вие нашата публика ќе одлучувате што би сакале да гледате следно, така да следно, значи ова е проект кој што го работиме напоредно со останатите, односно крипто категории, како и генералните вести на еднаш неделно ниво и анализата на сите пазари на неделно ниво. Така да ова е уште еден сайт проект кој што моментално го правиме, затоа што многу луѓето не прашаа која е поентата и зошто овие 4 проекти и никој друг моментално. Ова е една од причините, затоа Ripple моментално е еден од кој што поседуваме еден од најголемите количини во нашето портфолио, беше и малку повеќе, но нели, направивме некои рекалкулации, некои малку да речем променивме во Ethereum со оглед на фактот дека очекувавме дека Ethereum маржот ќе биде позитивен, но нели тоа е еден од оние интересни моменти кои што се случува на секој кој што е во ова поле. Со тоа ќе го завршиме значи ова видео овде. Ripple, како што рековме, е една од оние валути кои што навистина веруваме дека има солидна финансиска иднина која што може и нас да ни помогне да направиме солиден профит. Затоа и е едно од оние кои што ги имаме во нашето портфолио. Како што рековме уште еднаш, значи ќе бидеме што можеме повеќе со вас отворени за соработка, односно да ни кажувате вие што сакате да гледате. Значи ова беше од Kiko TV, еден од оние кои што е еден од најверните гледачи на нашиот канал. Значи он неколку пати досега значи многу луѓе го бараат, но он беше тој што постојано сакаше нели да направиме исклучиво за овие проекти, посебно за Polkadot, кој што ќе биде еден од проектите кои што ги анализираме, со цел да објасниме кои се оние сайт проекти каде уствари ние гледаме да направиме дополнителен профит во bear маркетот, че ќе ви покажеме како ги користиме Cardano и Polkadot за фактички стейкинг на други проекти во, да речам, нивната сфера, каде што ги користиме со цел да добиеме други токени кои што ќе ни донесат дополнителен профит во наредниот bull market. Тоа ќе го видите во следните видеа. И како што рековме, напоредно ќе ги работиме сите овие проекти постепено во однос на тоа што е побитно и зашто има повеќе информации во моментот. Како и секогаш ќе побарам од вас, значи доколку можете да ни помогнете малку во однос на каналот, значи овој материјал е бесплатен, ние го правиме ова секој ден за вас, одвојуваме по 1 до 2 часа да ги припремиме видеата, материјалите и слично и да го доставиме ова до вас како наша верна публика, но како и секогаш бараме од вас само мал допринос, значи доколку не сте направиле subscribe, направете subscribe, гледате дека работиме напорно, ова е за вас. Значи колку повеќе луѓе ќе го добијат овој бесплатен материјал, толку е подобро за нас како канал, толку е подобро и за сите македонци кои што би сакале да научат за крипто секторот. И нормално, share, like, комент, овде сме да одговориме и благодариме на сите кои што помагаат во однос на ширење на нашата материја и се надеваме дека понатаму ќе порастеме доволно
со цел поголемиот дел од македонскиот народ да знае за криптосферата и да знае за нејзиниот потенцијал. Благодарам уште еднаш за поддршката и се гледаме во следното видео на CryptoGameidgia каналот.